се овие што викаат, чекаат Жерновски што ќе им каже дали они да се повлечат со тоа што празнат ливира. Не, нема да се повлечат. Thank you.
Затвор и да видиш другите дали ќе па. Е, како ги прекрува? Ти ја упори салата не е со грета за лага тип да рати. Тоа е уред. Салата не е со грета, ова е миниатурна сала. Што не е со грета? Ако што не е со грета, иначе вако дрво упори стракоцка се направи. Те што се подалеке. Шите се. Але тоа, по кое правило? Кога процедура? Не е улица тоа што па не е улица, ова е сала. Сала е официјална примена од кафе на сала. Сала е официјална примена, да гора кој бугарите ми се смејат лише на сали. Бугари да вика кај... Што мислиш ти во Данска и во Белгија како ми се сали? Да и уедини. Па за тој народ е друго. Ја за тоа има полиција. Турска, уште у Турска имаш жици стајни кај на ривачите, имаш 10 метра жица да не можеш да помина. А стадионот има боли глава, наша бе гола вода, успорено стадионот главата сале. Видели да оној на почеток
сте пред да почнете да пичате пијаниот што отиде да се тепи. Не треба да го пушти што на тебе. И друго, па треба да има регулатива. А? Што? Brane, ajde, sedi si. Sedi si. Papa ti pošli godine na to. Močko je. Pa pokaži pozitno. Dečko, a be niko ne ti zvori tebe, ajde, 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 ajde. Močko je, ja ovdje sam mislio da u vas daje. Bolje. Pa, pusti ne znači da. Močko je. Čupe. Skršam glava. Čupe. Ti vetuvam da ga gdje ne skršam glava. Da. Шо се замараше, бе? Еј, ама си чуден, мајгаде. Ке зборуваш да ти изнервира дете. Е, па шо добро, седи, па седи. Да се ремалце на тоа. Thank you.
треба да ги вратиме. Треба да го праќаме да праќаме.
тргаат, овие им викаат седе. Закон што е замислен на против, да не треба да се помете да чекат. Ja ću vam možda pominom, dečko.